Во просториите на правниот факултет во Кочани денеска се одржа третата јавна презентација на проектот за управување на речниот слив на Брегалница, на која зборуваше министерот за животна средина и просторно планирање при владата на Република Македонија Нурхан Изаири. На презентацијата присутствуваше амбасадорот на Швецарија во нашата земја Стефано Лазарото, како и представници на јавни предпријатија и други стручњаци од 15 општини од Брегалничкиот регион. На почетокот во улога на домаќин на презентацијата на присутните им се обрати градоначалникот Ратко Димитровски. Регионот во кој се имплементира овој проект предничи пред другите региони, затоа што со поддршка од швајцарската влада во подолг период се реализираат активности поврзани со водните ресурси и заштитата на околината. Тоа ја нагласува нашата грижа за една од суштинските животни потреби – водата, која со текот на времето станува се подрагоцена и се помалку ја имаме. Така, денеска имавме можност да го промовираме новоизградениот експлоатацијски бунар за вода за пиење во местноста Градовски Орман за жителите на општината Кочани и Чешиново Блешево. Со него се обезбедуваат нови 30 литри вода во секунда и се овозможува стабилност на системот за водоснабдување и во најкритичните периоди од годината. Реализирајќи ги активностите од проектот за управување со сливот на река Брегалница, Општина Кочани постојано работи на решавање на проблемот со водите, било да е питка, било да е геотермална, било да е отпадна, атмосферски или фекална, вода за индустријата, вода за населението и ги исполнува сите своји обврски за потребите од водата. Потоа стручњаци од повеќе сфери кои ги опфаќа проектот за управување со сливот на реката Брегалница ги презентираа реализираните активности и ги најавија проектните задачи за наредната и за 2016 година. Во овој проект веќе се спроведува 28 месеца и имаме уште година и пол за спроведување на проектот. За сега активностите што се планирани одат според планираното и со тоа сме многу задоволни. Многу сме задоволни и од соработката со сите чинители во сливот на Брегалница, како Обштините, така Центарот за развој, но и другите чинители кои што се врзани со водата, значи јавните предпријатија, водостопанствата и така натаму. Исто така, изградивме една добра база за соработка со локалното население, така да локалното население и јавноста е вклучена во сите наши проекти и работи, и со тоа сме исто така задоволни. Како што знаете, во сите 15 општини од регионот се спроведуваат мали инфраструктурни проекти, тие се во тек, и се надеваме дека до првиот дел, првите месеци на 2015 година, тие проекти ќе бидат веќе реализирани. А за 2015 година активностите ќе ги насочиме во два правца. Едното е изработка на деталниот план за управување со сливот на река Брегалница, а второ е вториот повик за инфраструктурни проекти, со кој што сакаме да направиме 4 проекти во регионот, кои што ќе се однесуваат на заштита на водните ресурси. Проектот за управување со речниот слив на Брегалница се спроведува две години во 15 општини од регионот, кои ги опфаќа течението на втората по големина река во државата. Истиот е финансиран од Швајцарскиот државен секретаријат за економски работи СЕКО, заедно со Министерството за животна средина и просторно планирање, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и општините од регионот. Со неговата имплементација се очекува сегашните неповолни состојби со водите од бактериолошки и хемиски аспект до крајот на 2021 година половично да се подобрат, а до 2025 Брегалница заедно со целокупното сливно подрачје да има целосно позитивни показатели за чиста и здрава вода. Инаку стручњаци од различни сфери ги презентира резултатите од своите активности и истражувања за зачувување на природата, потоа од еколошки и едукативен аспект, кој во глобала водат кон менување на суштинските сегменти на позитивниот пристап кон ова прашање.